наградата за актерски грамата. С оглед на времето, което имаме, ще давам само някакви подначни информации за бройкости, за активностите, които бе реализирали в рамките на лъпта. Целта на проектът е превенция на търговия с отходя, преко сболенуване на свестността на средношколците и ранивите категории на граждани за съвременните форми на търговия на отходя. Во самата програма на Цивика мобилитост изтъкнува дека во своите активности сакат да включат што повеќе на целни групи или поголема мобилизација на граѓаните од нашата држава. Така што ние во рамките на овој проект можеме слободно да кажеме дека вклучивме голем број на соработници, односно дека ги вклучивме и двете општини во кои што се имплементираше проектот, општините Куманово и Гостива, центрите за социјални работи, центрите за вработување, локалните невладени организации, секторот за внатрешни работи, заменик на родниот управител Куманово, локалните медиуми и средни училишта, граѓаните и многу други. Проектот всушност се темели на неколку методолошки пристапи, како што се соработки и сдружување на сите засегнати страни, како и нивно заедничко делување, транспарентност и размена на информации со сите засегнати страни и промоција кон пошироката јавност. Значи, проектот се имплементира во две општини, во општина Куманово и во општина Гостива, и се темелеше, активностите се темелеа и беа поделени на два дела. Првиот дел беше истражување, а вториот дел беше едукација. Во делот на истражување направивме подготовка на прашалник за степенот на запознаеност со појавата трговија со луѓе, формите, родово-специфичните форми на експлоатација, заштитните механизми, како и да се идентификуваат потенцијалните полиња каде се потребни дополнителни интервенции во насока на превенција на младите луѓе. Откако беше подготвен, значи, овој прашалник, организиравме фокус групи, по три фокус групи во секоја општина или вкупно 6 фокус групи, во кои што беа вклучени 90 учесници. Од овие 90 учесници, 30 беа представници од локални институции, невладени организации и од општината, а останатите 60 беа представници, односно ученици од средните училишта, различни, значи, по етничка припадност, по пол и по возраст. На фокус групите се даде, значи, конкретно се дадоа некои препораки, доколку имаше некои измени во драфт верзија на прашалникот, и после тоа се формира еден прашалник кој што се користеше во истражувањето. Но исто така, преку фокус групите, односно со учесниците, разговаравме за делот трговија со луѓе и избив само неколку препораки кои што се мислам дека се побитни. Значи, како препораки од фокус групите беа дадени, потребно е превземање на акции за информирање за проблемот и превенција кај населението, особено кај младите, а тоа би се остварило преку работилници, обуки, едукативен материјал и слично. Системски пристап во информирањето од причини, појавни форми до делување во појавата на проблемот и превенција на истиот, поголема активност од страна на институциите, како и стручно способување на кадрот во училиштата за начинот на регрутирање, препознавање на жртвата, ресоцијализација на жртвата и работа со жртви. Поактивна улога на институциите во насока на поголема заштита на младите при користење на социјалните мрежи и поголема вклученост на родителите при воспитувањето. По подготовка на прашалникот и фокус групите се одвиваше истражување во средните училишта во Куманово и Гостива, кое послужи за идентификување на празнините или занемарените подрачја кои во досегашните напори на владиниот и во невладиниот сектор за спречување на трговија со луѓе остануваа некако занемарени. Морам да ги похвалам сите средни училишта од општина Куманово и од општина Гостива кои што покажаа интерес да се вклучат, значи, во овој проект. А инаку во проектот беа, во истражувањето беа опатени 600 ученици и средношколци прва до четврта година. На сите оние кои што учествуваа како анкетари во делот на истражување беа предходно на обука за анкетари на начинот како се пополнува, значи, прашалниците и како ќе се води интервјуто со учениците. По ова истражување беше подготвен извештај за превенција и сваќање на средношколците за современите форми на трговија со луѓе,
кој се надеваме дека година ќе послужи како појдовна точка за поактивна работа на локалните институции и невладени организации при спроведување на локални активности поврзани со превенција од трговија со луѓе. Овој извештај понатаму ќе ви го презентира Гордана Несторовска. Откако го подготвивме, значи, извештајот, имавме јавни презентации и во Куманово и во Гостивар, како и трибини со делот бизнис секторот и со институциите, а секојот извештајот го презентиравме на форумот за миграција кој беше организиран од страна на Цивика Мобилитас. Така да за извештајот се запознаени сите локални медиуми, а исто ќе можете да го најдете на нашата веб страна и на веб страната на АДИ како PDF формат. Значи, овие активности до сега беа, кои ви ги презентирав, беа во делот на истражување. Во делот на информирање и едукација имавме подготовки и печатење на флаери, кои што беа обикативен карактер и беа на македонски, албански и ромски. И организиравме 80 информативни едукативни работилници во средните училишта, на кои беа опатени 1300 ученици. Учениците на овие работилници има едукација за начинот како се регрутираат жртвите, како се стануваш во потенцијално, како може да станеме жртва, каде може да се обратиме, како да препознаеме, значи како да се заштитиме преку социјалните мрежи. Интересот на учениците беше многу голем и самите ученици кажуваат дека во училиштата многу повеќе се обрнува внимание на делот образование, а многу малку на делот воспитание. Така да во иднина би требало и самата педагошка служба, значи во сите средни училишта, да се насочи кон твирање на некои програми во делот на воспитание, значи едукација на учениците, не само во делот на трговија со луѓе и на некои други, значи на некои други едукативни информативни работилници би требало да учествуваат. На крајот имавме информативни сесии за можности за вработување и активни метки за вработување, на кои беа патени 410 ученици. Значи, овие информативни сесии беа наменети за матуранти, за учениците кои што сега завршуваат четврта година, и оно што претходно до вистак на Ахмет е на вистина се движувачки, затоа што младите во наша, барем во Обштина Куманово, не се гледаат во иднина во нашата држава. Конкретно младите од гимназија, децата кои што имаат, учениците кои што имаат потенцијал и одличен успех, планираат своето понатамошно образование да го остварат во некоја странска земја со намера понатаму да останат таму да се вработат и да живеат. Еден дел од учениците планираат да извадат бугарски пасош и со тој пасош да заменат да работат во некоја странска држава. Многу мал дел се заинтересирани да останат и да се вработат тука, се со изговор дека примањата кај нас е многу ниски и дека не гледаат иднина тука. Во однос на презентирањето на активните мерки за вработување им беа укажани делот на самовработување, практиканство, работа како познат работодавач, покажа, значи тие се информирани, попри тоа не се покажа некој интерес дека тие би учествувале на тие мерки, освен оние ученици чии родители имаат семејни бизнеси, па може би се вклучиле преку мерките, само колку да им тече, значи, пензиското осигурување. Во глобала, значи, во проектот опативме широка целна група и ги вклучивме сите засегнати страни. Врз основа на резултатите од проектот, имајќи во предвид и локалниот и националниот контекст, ќе се направи план за понатамошни активности кои може да се преземат на повеќе нивоа, со што ќе се потврди дека активностите за борба против трговија со луѓе се целопатни. Крајните резултати на проектот ќе помогнат на ниво на политики и во делот на посветување на поголемо внимание на мерките за спречување и заштита, насочени кон особено ранливост на децата во поглед на трговија со луѓе, особено децата од социјално ранливите групи, и да се осигураат дека се земени во предвид најдобрите интереси за детето. Во однос на институционално ниво, иницирање за креирање на локални комисии за зајакнување на активностите за борба против трговија со луѓе, за цели на трудова експлоатација преку вклучување на граѓанското општество, фирми, трговски синдикати и агенции за вработување,
во една заедничка платформа и подобрување на идентификација и помошта на жртвите на трговија со луѓе за цел на трудова експлоатација, по делот на локално ниво, коактивна работа на педагошката служба со родителите, учениците, секторот за внатрешни работи, центарот за социјални работи, медиумска застапеност на темава преку дебати, емисии, прилози и слично. Проектот мислиме дека има висок степен на мултициклирање и може да се рециклира и во други општини во насока на зајакнување на локални политики против миграција и за сузбивање на трговија со луѓе. Исто така сакам да истакнам дека секторот за внатрешни работи исто така покаже интерес да се вклучи во проектот, така што тие во општина Кумано беа вклучени во еден дел како презентери со свои излагања за тоа како работи секторот и на кои насоки најчесто им ги дава на лицата кои што се потенцијални жртви, но сепак, ако гледаме како бројка колку лица има во општина Кумано заведени како жртви на трговија со луѓе, значи во последните 4 години мислам дека беа само 5 лица, а тоа се должи поради стравот, предрасудите, затоа што кога жртвата ќе се врати во собствената земја, по стереотипите и предрасудите, таа нема каде да се обрати, значи претежно останува темата затворена, внатре во семејството, значи многу треба да се работи во делот на превенција за лицата да не станат жртви. Целурите медиум, младите се релативно свесни дека жртвите може дека се следат преку социјалните медиуми. Токму затоа е една од препораките од целосното истражување да се посвети посебно внимание на безбедноста на децата на интернет. Односно, што се објавува, како се објавува, бидејќи мислам дека тој дел недостасува и во основното и во средното образование, едноставно да се направат обиди малце повеќе да се работи во однос на заштита на личните податоци, меѓутоа и да се заштитат децата од 14 до 18 години, кои што исто се идентификувани како нели поголема група кои што се можни жртви на трговија со луѓе. Покрај социјалните мрежи, младите сметаат дека трговците со луѓе ги доаѓаат и следат своите потенцијални жртви на улица, во училиште, што е исто голем процент, околу 20% во двете општини. Тоа покажува дека училиштата треба да преземат соодветни мерки, односно да ги заштитат своите ученици, односно што е тоа што ги поттикнало или пак да спроведат дополнителни истражувања, што е тоа што ги поттикнало учениците да дадат ваков одговор, дека нели и во училиштата може да се следат потенцијалните жртви. Во малото и во кафичи кафани малце е помал процент. Дали жртвите на трговија со луѓе се привлекуваат и намалуваат со изменно лажно ветување, релативно свесни, значи во голем процент, над 75%, особено беше тоа околу огласите за работа, бидејќи тие се најтипични. Сиромаштијата ги тера децата да излезат надвор од границите и наједноставно најголем број случаите се случуваат околу понуди за работа, понуди за брак и така натака. Така да релативно се свесни дека постои ризик доколку се прифати понуда за работа кај работодавач кој што не е испитан. Дали жртвите на трговија со луѓе се регутираат со присила? Одговорот е да. Меѓутоа не сметаат невидни претходно назад, ако се вратиме, дека присилната работа заради враќање на долг е форма на трговија со лица. Така да има многу поставивме повеќе одговори кои што нели треба да ни бидат чекан баланс, да видиме во одредни ситуации како ги прецепират. Сметам, мојата лична перцепција е дека децата се малку подизгубени, односно не, бидејќи немаат доволно информации што представува трговија со лица, за на некои одговори одговараат позитивно, на други одговараат негативно. Дали жртвите доброволно прифаќаат да бидат тргувани? Нели го покажува истиот став, да со не, односно дека 50% веќе одговара, околу 50% е просекот кој вика дека не ви да, навистина тоа е присилно. Е сега, родовите стереотипи во сваќање за потенцијалните жртви. Дали проституцијата е доброволен акт? Веќе имаме околу 40% кои што викаат дека да, тоа е доброволен акт, а онде имахме дека не ви над 60%
сметаат дека проституцијата е форма на трговија со луѓе. Така да тука веќе имаме голема разлика во одговорите помеѓу едно прашање и друго прашање. Има разлика помеѓу одговорите на машките и одговорите на женските дали проституцијата е доброволна или не. Во Куманово позитивно одговорува 40% од женските и 45% од машките, додека во Гостивар 36% од женските и 48% од машките одговорува дека е нели доброволен, да? Одговорите на машките се поредовен. Приближно нели процентално и да одговорите на женските во едни друга општина се разликуваат. Негативно одговорле во Куманово 33% од девојчињата и 35% од момчињата, а во Гостивар негативно одговорле 42% од женските и 28% од машките. Така да ова е нели бројки кои што треба внимателно да се разгледаат и понатака да се превземат соодветни мерки, затоа што нели ова е повеќе прашањето беше и во однос на на некој начин идентификување на потенцијалните клиенти, односно корисници на одредени услуги. Е, сега, ставихме и две прашања кои што сметавме дека многу јасно ќе ги покажат родовите стереотипи и нели да идентификување на потенцијалните клиенти. Дали да го помажат нема поинаков партнер, да дојде до сексуален партнер, нормално да плати за сексуална услуга. И во Куманово позитивно одговорува 34% од женските и 45% од машките. Во Гостивар позитивно одговорува 28,7% од женските и околу 60% од машките. Значи, сумарно ако се земе во двете општини, 30% од девојчињата и 42% од машките одговарат дека да, е нормално, доколку мажот нема друг начин да дојде до сексуален партнер, да си плати за сексуалната услуга. Е, сега, истото прашање во однос на женските како клиенти, дали жената доколку нема поинаков начин да дојде до сексуален партнер, нормално е да плати за сексуална услуга, е сега за жените тоа некако не е баш дозволено. Значи, негативен одговор дали 47% од испитаниците од Кубаново и 61% од испитаниците од Гостиве. Од каде младите добиваат информации за опасност од трговијата со луѓе? Дали младите се доволно информирани? Па некаде околу многу мал процентот на тие што велат нели дека се доволно информирани. И ова е 20% во Куманово и 38% во Гостивар, што значи дека треба да се работат на вистина поголеми системски кампањи за информирање и на младите, меѓу тоа и на целокупното население. Најмногу информации добиваат од интернет, социјалните мрежи и телевизија, а најмногу од училиште. Имаше и други извори наведени, меѓу тоа овие се най фреквентните, значи одговорите каде што имаш највисока фреквенција на одговори. Дали по Македонија се случува трговија со луѓе? Значи околу 70% од сите испитаници сметаат, перцепираат дека се случува трговија со луѓе. И кои се потенцијалните жртви, дека тоа може да бидат и странски и македонски државни. Значи, доколку порано не би, веќе стануваат и децата свесни на некој начин, гледајќи оно што се случува околу нив. Е, сега, доколку приметат случај на трговија со луѓе, дали знаат каде би се обратили? Најчесто одговорите се дека ќе се пријават, дека ќе го пријават случајот во полиција, значи проценти над 80% од испитаниците и во Куманово и во Гостивар, па во центрите за социјална работа и на крај во училиштето. Е, сега има прилика да се каже на кое друго место, меѓутоа не стави на кое друго место би го пријавиле, доколку забележат дека некој е жртва на трговија со луѓе или пак некој е трговец, нели потенцијален трговец, односно ги вреба, се обидува да ги регрутира и така натаму. Значи, младите имаат потреба и сакаат да дознаат нешто повеќе околу трговијата со луѓе, посебно за современите форми и како да се заштитат самите себе, меѓутоа и околината, своите пријатели.
И големата разлика помеѓу отговорите на машките и женските покажува на постоење на длабоко вкоренети стереотипи. Родови стереотипи и предрасуди помеѓу младите и сето тоа почнува од основното образование па тера понатака. Како една најопшта препорака, дека е потребно да се преземат сериозни координирани активности во соработка помеѓу сите клучни чинители во општеството. Невладиниот сектор, училиштата, општините, Министерството за внатрешни работи, инспекцијските служби, центрите за социјална работа и така натака, и за, во насока на запознавање на формите и информирање меѓусебно што и кои работи на терен, имајќи не види се во предвид невработеността на младите, исказите дека сакат да заминат во странство, за да се обидеме да најдеме начин не да ги задржиме младите во Македонија, меѓутоа освободени од страна дека ќе видат потенцијални жртви на друго безоблике. Јас тука би прекинала, доколку имате дополнителни прашања, мислам дека ќе има време на крај на сесијата за прашања. Благодарам. Благодарам, Гордана, на вашето исцрпно излагање и се надевам дека дел од вас ги има запамтено оние статистики кои што Гордана не ги презентираше. Има на што да се алудира и на што да се збори. Има каде што оние препораки што ги даде, дека многу ни е по приоритет и самите институции, да кажеме, владите, организации, тоа заедничко да го работи, за да почнат и малите да ги препознаваат проблемите со трговија со луѓе, повеќето од нив не ги знаат, но еве ние сме тука што ова е првична фаза од тоа што почнавме да го работиме. Значи ние сме не само дромко организација што го работи, има и други институции што го работат тоа, ќе дадеме после и кратко излагање и за другите кои што го работат, се со цел тоа да се получи и да се продолжи со ваквите активности. Сега ќе дадам збор на Моника Белјановска, она ни е менеджер во Отпустила, од организација АДИ, каде што ќе ни каже за резултатите во Отпустила, што и како се постигна. Благодарам, Марко. Стигнаш, добар ден и добре ви дојдете. Јас сум Моника Белјановска, доаѓам од Гостивар од невладината организација АДИ. АДИ ми се чини дека на прв пат се работува со дрон, а втор пат на оваа проблематика. Проекта ми го реализирахме 15 месеци, вклучивме 4 училишта, 4 средни општински училишта од Гостивар. Јас ќе дадам кратко излагање за тоа што се случуваше таму, одма па се заклучуваат и препораките. Во првиот сет на работилници реализираме околу 40 на работилници, па бидме 680 ученици од мешан состав, водевме сметка и за етничкиот баланс и за родовиот баланс на вклученост на ученици. Оно што можам да го заклучам и на моја лична задоволство, е дека сите средни училишта ми беа отворени и достапни за реализирање на нашите работилници, односно подпиша и меморандуми и договори за соработка. Оно што беше недостапно е дека училиштата слабо располагаат со информација, односно ретко се реализираат проекти од овој тип во училиштата. Случуваме гративно со слабо информирана младина, односно младите најчесто ја препознаваат проституцијата како форма на трговија со луѓе, а помалку питачењето и принудното вршење на криминални дејања. Потука е нашата препорака да и се вклучиме и ние како неводен сектор, но и самите воспитно образовни институции да ја поздигнеме свеста баш за другите форми на трговија со луѓе. Учениците на нашите прашања на како ги користите, дали сте заштитени на социјалните мрежи, дали имате Facebook, Twitter и останатите форми на социјални мрежи, викаат дека користат, но дека не знаат како да се заштитат, односно и викаат дека и ретко се случува да некој ги информира дека може да се случи некој проблем при користење на социјалните мрежи од односно да биде вклучени во мрежата на трговија со луѓе. Оттаму и нашата препорака за стручната служба да обрати внимание и на овој дел од постигнувањето процес. Оно што ми беше генерален заклучок е дека институциите кои што се задолжени за превенција односно за суздивање на формите на трговија со луѓе, полицијата, стручната служба во центрите за социјални работи и
на проблемот од тука и препорачуваме и во нашите контакти со со социјалните служби дека треба и они да бидат малку проактивни во детектирањето на овој проблем и отворени за соработка со другите институции на локално ниво. Меѓутоа, како да го имате заборавено проблемот на трговија со луѓето и ретко информираат за акции, односно ретко информираат и во насока на превенција, едукација на младите без за овај програм. Оно што можеме ние како навадим сектор да го понудиме не само на стручните служби, туку и на целиот кадар во училиштата, да ги дадеме на располагање нашите ресурси и знаење во насока на нивна поголема информираност или подготвеност за превенција на овие проблеми. Оно што ние различно го правиме од ДРОМ е проведовме информативни средби не само во Гостивар, туку и во Брвеница и во Врапчишто, и презентирахме таму нашите резултати. И мој впечаток беше, но и добиена страна на присутните на нашите трибини, е дека руралните средини некако ги имаме подзаборавано и често нашите активности ги концентрираме, односно подостапни ми се во обштините, во урбаните средини, а руралните места никак исто се толку ранливи, дури и поранливи од страна на големите урбани средини. Потоа и препораката да следни активности се насочат и во руралните средини, земајќи го предвид обштествено-социјалниот карактер на самите средини и по големата достапност на, да кажа, на ношните барови и присуството во ношните барови во таквите средини. Да. Оно што дополнително може да се попадеме дека сме го направили, ми остварихме средби и со средни училишта и Обштинската администрација од Тетово. Од Тетово има локално тело за превенција на трговија со луѓе, во Гостивар го немаме. Па така да следи наша активност, но ова поле би било добро да ги реализираме од Тетово, да го направиме еден убав лак на превенција. Јас имам толку да кажам, веројатно најголем проблем ни останува и селувањето на младите од државата и треба да делуваме многу проактивно на тоа поле, односно ние с нашите останати работувници за активните мерки за заготување информираат учениците дека по завршувањето на средно училиште, дека некој може да се грижи, односно има во државата институции кои што би се погрижиле за нивната за нивно вработување и ги упатихме во Агенцијата за вработување и ги запознахме со мерките за активно вработување. Оние што би што сакаат да останат во Гостивар, но не сакаат да го продолжат високото образование, бе изненадени дека Агенцијата за вработување баш нуди ваков тип на поддршка, односно поддршка при планирање на бизнес, поддршка при прво вработување, платено практиканство и слично. Благодарам уште еднаш, ако имате коментари, дополнителни прашања, тука се. Благодарам, Моника. Мислам дека убаво што некои активности, иако не беа постотна на проектот, се прошири, да кажеме, во Брвеница и Врапчиште. Убаво е што се даде насоки за рурални средини, кај што не е работено, можности каде што може да се насочат активности и понатака. За локалните дела веќе стапивме во контакт со комисијата, така да во нивни планови планираме тоа да се прошири и такви комисии да се формираат и во другите градови, каде се одуманува не постои таква комисија и колку што знаме во Гостивар, таа да ќе настоиме, има само 4 комисии кои што се формирани, така 5 комисии. Ќе биде наша интенција со комисијата да продолжиме понатака со таа соработка, да ги прошириме ваквите комисии во другите општини. Неки кои што се информираат, тие комисии што се формираат, ги добиваат зелено светло од комисијата за националната комисија. Така, и да од страна на општината ги треба условието да биде рефактирана и усвоена. Добро, ќе отвориме после дискусија. Оно што кажувате во област на иселување е што најповеќе разговаравме дека бројката на лица што се иселуваат и млади и од постарите генерации
Затоа тук со нас е професорот Златко Николовски, кој што ќе ми даде малку год за миграција и нивното влијание во стиговија слободја. Тоа е сегмент од тоа што до сега било дискутирано. Благодарам. Значи, во услови кога по светот имаме 240 милиони раселени лица, тука се вкупно легални, нелегални, значи сите видови на миграции, во услови кога во последниве само неколку години имаме од Блиското соседство, од земјите на, да речеме, зафатени, на Блискот исток зафатени со војна, имаме, да не речам, некаде и над 10 милиони мигранти. Во услови кога нивното движење не е комплетно менаджирано од најголемата, да речеме, заедница во Европска унија, на начин најсоодветен, почнува да се развива она што се вика класичен криминал, организиран криминал, и она што е денеска тема, особено трговијата со луѓе. Е сега, трговијата со луѓе дефинитивно е криминал. Значи, зависи само во која форма се извршува, дали е тоа поединец, значи овде не е нужно да мора да биде во организирана форма. Поединец, помишно тие се јавуваат натрешниве, значи, мигрирање, натрешните кај натрешните, да речам, појавата на трговијата во натрешни државата. Оние, да речеме, активности кои прават криминалците по делот на меѓународното движење, дефинитивно подлежат на организиран криминал. Каде е разликата сега помеѓу класичната трговија со луѓе и криумчарењето на мигранти? Дефинитивно има разлика во делот на желбата, дали некој сака да биде дел од криумчарењето. Лицата кои се криумчарени, дефинитивно имале желба да бидат криумчарени. Значи, дел од овие мигранти сега што поминува по рутата Турција, Грција, Македонија, имаат желба, значи, други се причините зашто тие бегаат. Значи, дали се одив класични бедалци или од економски причини, со оглед на тоа дека рутата е затворена, тие веќе се пуштаат во комуникација со поединци, организирани групи или слично кои се на крајот на денот криминалци и имаат желба да бидат криумчарени. Е сега тука е таа црвена линија до каде е желбата некој да ги добие услугите од она што се вика криумчарењето или поминувањето на легално на државната граница и трговијата со луѓе. Всушност тука е разликата во кривично-правна смисла на делото, што се напаѓа со ова кривично дело. Едно е класификацијата на 418А во кривичниот законник, каде што кажува криумчарење на мигранти, друго е трговија на луѓе, затоа што со делото криумчарење на мигранти се напаѓа државата. Значи се напаѓа во делот на нелегално минување на границата, изигрување на законите кои ги ели формулирала државата за да ја контролира граничната зона и границата, територијата на државата. Кај трговијата со луѓе, значи мора да ни е јасно дека се напаѓа личноста, односно човековите права. Таму нема желба за да биде некој тргован. Таму е во најголема мера изигрување на довербата и појава на некој вид на тортура. Значи, лицето без своја желба се нашло во ситуација или лекомислено прифатило ситуација да биде криумчарен преку државата, но на патот низ движењето на таа рута, да речеме, од Турција до Германија, не еднаш, два-три пати може да биде жертва на трговија со луѓе. Ние имаме примери во Република Македонија, сега свежи и во Кумановскиот регион, и во Гергелискиот регион. Впрочем, имавме примери ние многу одамна во Република Македонија, уште 2000 година,
но за тоа кога ќе се вратиме само за Република Македонија ќе спомнам некои примери каде што и јас сум бил инвалвиран во расчистување на тие кривични дела, затоа што долги години работам во миграцијските служби на Министерството за внатрешни работи, но и научно и професионално ја следам оваа проблематика. Точката за која треба да зборувам, влијанието на миграциите врз појавата на трговијата со луѓе. Дефинитивно, миграциите влијаат врз појавата, ако не се менаджираат на онаков начин на кој треба да се менаджираат. Всушност, ние овде зборуваме за мешани миграции. Значи, оваа тема од точката дека имаме толку голема бројка на иселување на млади лица, преку другата тема на илегални миграции, кои потоа погрешат на, кои можат да се расслојат во класични кримчарење на мигранти, па потоа во трговија на луѓе, дефинитивно се во еден пакет земено како мешани миграции. И дефинитивно, ако не е менаджирана миграцијата, и декако е добра подлога за појава на трговија со луѓе. Спомната беше и проституцијата и навистина ме радува што навистина слушна фонде интересни податоци и дефинитивно го поздравувам овој проект за тоа што толку актуелна станува темата помеѓу миграциите и трговијата со луѓе, кримчарењето, илегалната и нелегалната миграција, што навистина еден ваков проект доаѓа во вистински час од невладина организација која ја анализира таа проблематика. И се надевам дека државата, покрај институциите на системот што ги има, значи кадровските и оние системски поставености за суздивање на овој криминал, ќе најдат така зачестени допирни точки да се работуваат со невладините организации, меѓу кои еве и Дром и АДИ од Борсливер, кои навистина вложиле добар труд да го поттикнат спречувањето на трговијата со луѓе како дел. Она што сакам да го кажам, каде е всушност најголемиот проблем кога ги анализираме овие кривични дела. Фокусот е дефинитивно и кај државата, но гледам и овде во активноста е на овие најранливи категории на лица, тоа се децата и жените. И мажите во последно време стануваат жртви на трговија со луѓе, повеќе кај работната експлоатација. Но жените и децата дефинитивно, она што се вика експлоатација заради проституција и слично. Јас ќе ви посочам само две-три бројки кои и такако ќе остават впечаток. Колку се децата ранливи кога зборуваме за оваа категорија? Од јуни месец минатата година, кога Република Македонија преку Министерството за внатрешни работи официјално почна да води евиденција за сите лица кои поминуваат по бегалската рута Турција, Грција, Македонија према Германија, евидентирани се некако 350.000 лица, од кои 18.400 деца не придружуваат сами, без родители. Значи, едноставно сами пуштени по патот од Сирија до Германија. Замислете во една какви искушенија тие деца треба да поминат. Или 129.495 деца со родители. Па дури и од овие што се со родители, имаше примери на патот во движењето, родителот да го изгуби детето да стане дел од ланецот на трговијата со луѓе, затоа што најмногу беше тука експлоатирано делото кримчарење на мигранти, ама многу лесно се поминува во тргување, затоа што кримчарите дефинитивно најдоја добар терен со оваа рута која поминува из Македонија, да некако дупло заработат. Значи, едно помагаат во таа цела комбинација да се поминат границите, неко одат на дупла варијанта, да дупла заработат пари во смисла дел од лицата кои ги носат према Србија, ги тргаат на страна,
добро процедили од каде може да се имат пари и со притисок на нивните родители или роднини известуваа повторно плюс додаток на она што веќе им е земено. Дефинитивно кримчарењето на мигранти на ниво на што се вика на светот е една од најпрофитабилните незаконски активности покрај трговијата со дроги и слично, затоа што на годишно ниво некаде околу 800 8 милиарди поточно се заработуваат чисти пари само од тој вид на криминал. Едно лице поцелето е некаде во просек од Сирија до Германија најмалку плаќа некаде до 30.000 евра. Зависи од рутата која ја користи. Ние повеќе имаме податоци за оваа рута која е од Турција преку Грција, Македонија, од причина што целиот тој наплив на лица помина низ Македонија. Јас спомнувам рута 350.000, ама бројката е милион. Затоа што предходно имавме нерегистрирани. Македонија се најдува една, знаете, и самите го на многу незгодна ситуација, и Комановскиот регион беше под тој притисок и се уште на тоа движење. Средија што го издржавме на некој начин со менаджирајќи ги и безбедносните ризици, знаејќи дека и меѓу таа рута поминаа и добар дел од поединци кои беа терористи, кои потоа преку низа активности беа патени по Франција, Германија и слично, а ја поминаа Македонија, дефинитивно, значи тоа не е тајна. И сега да се вратам пак на делово трговија со луѓе, за да што баш таа е темата. Како се регрутира? Ако зборуваме веќе за Македонија во внатрешен, на внатрешен план, дефинитивно регрутацијата е од близки луѓе на самите деца или жени, нудејќи им лажни ветувања дека ќе најдат добра работа, од угостители, собственици на угостителски дуќани, ќе ги наречам истакнати менаджери во ноќни клубови и во кафани, и на крајот преку злоупотреба на комуникацијата на социјалните мрежи, интернет и слично. Ја се вратам на Македонија како сега низ неколку примери за да ви доволам една ситуација дека ова не е нова појава сега. Ние имаме низа примери уште од пред 20 години на трговија со луѓе, но тогаш не беше изменет законот, кривичниот законник, и немавме ние посебен член во кривичниот законник со кој ги класифициравме сите овие кривичноправни, да речем, кривичноправни дела, и после измените на кривичниот законник дефинитивно Република Македонија мислам дека добро се постави во одбраната од овој вид на дела, затоа што казните се издигнати на малку поголема граница. Да речеме, кај трговијата со луѓе е минимум 8 години, кога е малолетни. Кримчарењето на мигранти може да биде во случај кој остарителот е службено лице, пазете. Ова го нагласувам, затоа што имавме примери многу на службени лица од полицијата, царината, да се инволвираат во кримчарењето на мигранти. Вика, минимум е 10 години. И покрај сето тоа, делото е многу често сторено из Република Македонија. Кај регрутирањето, честопати жените знаат да паднат на испит кога собственикот во последно време ја менува тактиката, односно организаторот на тој вид на криминал, па им нуди 50-50, така како викаме ние, 50-50 од заработката. И тие лекомислено си го прифаќаат тоа, па добро, пола за него, пола за мене. Да, ама тоа ќе трае два дена. Третиот ден веќе, дали е прашање дали ќе ги добија тие 50% од заработката. И уште една работа што сакам да ви ја кажам, може би е добро да се анализира за воидина. Истражувањето кај овој вид на кривични дела, ја сменија тактиката оперативни системот што се вика на извршителите, со тоа што сега веќе имате современи типови кои вршат притисок, не со тепање на жртвата што ја викаме, не со малтретирање, не со заклучување,
едноставно ќе понуди 50-50 за работка, арно, ама кога ќе сака да си замине, тој ја подсетува дека извини, нема никаде да си одиш, ние имаме веќе контакт со твојата ќерка или мајка во Молдавија, ако се заминеш, ќе ти видат мртви. Е, тоа им представува особен притисок на судските органи да го докажат делот. Нема трепање, нема притисок, изгледувањето на судот, извршителот ќе рече, па не, ама само сака да... Но во последниот период, преку оперативно-тактички мерки, службите значи, веќе се опремени на тој начин, така да и тоа се докажува. Инаку, искрено да ви кажам, ме заинтересира темата и без разрисување прифатив огласување на оваа трибина, завршна конференција, причина што и лично долго време бе филуиран во расчистување на овој вид на криминал. Уште 2000 година, значи, скотскиот регион, иако најмногу прозвани беа Тетово, Гостивар, дека се оптеретени со тој вид на криминал, јас ќе ви кажам пример од скотскиот регион, каде што 2000 година, првиот случај на расчистување на трговија со луѓе го имавме на планината Китка. Беа спасени пет лица, пет девојки од Молдавија, кои беа жртви на трговија со луѓе, класична трговија со луѓе, беа купени од Тетовскиот регион, продадени на Скопски регион, на истакнати собственици на ресторани од Скопје. Организаторите на тој вид на криминал беа етнички македонци. Значи, сакам да кажам, да го нагласам тоа, значи, често знаеме да кажеме, не, тоа е, не, цела Македонија може да биде, како територија форум, жертва на тој вид на криминал. Успешно заврши акцијата, јас ја водев лично и петте девојки беа спасени. Со помош на едно сознание кое го добивме од еден, како ќе речам, повик телефонски од Молдавија, од една од родителите која се обраќала тука на разни криминалци, не знаеки каде се девојките. Петте девојки беа горе 6 месеци затворени во една шумска куќа. Организираната форма на користење и експлоатација на нивното тело беше правено по помош на организирана шема од ресторанот, елитен ресторан во Скопје, кој после полека сам се затвори, затоа што собствениците ги лапсивме и отидоја во затвор. Многу далеко од Китка. Китка е планински престол 40 км од центарот на Скопје. Но организираната шема со джип, навечер, се носат клиенти расположени под алкохол и да ја користат таа сексуална услуга. Ви кажувам пример, има многу примери кои сме да чистувале. Ти ќе го кажам и примерот со Војко од Струшко, од Белешко. Значи, там имаше многу жртви, но има уште нешто. И тука ќе завршам. Добар дел од девојките со кои ние сме имали интервју, затоа што ете во тој период додека работев на тој вид проблематика, некои години го ја водев и работата на транспортниот центар за трговија со луѓе. Сега неславно познат објект каде што беа сместени мигрантите кои се сложуваат дека не ги исполнуваат условите и под притисок на невладиниот сектор буквално се разреши таа дилема. Значи, за година до година и пол ние негде тогаш интервјуиравме негде околу 700 девојки. Приказните на тие девојки да ги слушате, мислам дека ќе биде страшно и нема да може да спијат така. Така да, ја се посакувам и во иднина на младиниот сектор да вложи труд, се надевам дека ќе има и други вакви проекти, каде што ќе се даде допринос за развојот на обшенството и дефинитивно се заштитиме од овој вид на криминал, затоа што мислам дека веќе границите и граничната контрола во последниот период, кога и Европската Унија малку си дозволи еден луксус и не целосно менаджира целова проблематика во поглед на миграцијската работа, треба сами да преземеме мерки на некој начин се заштитиме. И уште тоа, не можам да не кажам една реченица, тоа е отворена критика за Европската Унија. Паѓањето на шенгенскиот систем, значи нефункционирањето на директивата на Даблин, значи обврска на надворешните граници на државите, на надворешните граници на Европска Унија, и како, ќе речам, допринесоја да се јава ваков вид, зголемен вид на криминална трговија со луѓе и приучање. Затоа што ние, да речеме, като службеници,
учевме од Европската унија добра пракса, нели, како тоа ние треба да се справуваме со миграцијата. Испадна сега дека Европската унија на некој начин со праксата има проблем. Специализирана единица Frontex дефинитивно не одговори професионално до крај, па еве сега веќе донесена одлука за формирање на нова единица која ќе во која ќе се претопи Frontex, па ќе почне со некој нов начин на заштита. Во секој случај, ви благодарам на вниманието, ми беше драго што еве со вас можам да споделам вака примери и можно за разговор на тема, ви стоам на располагање, евентуално некои прашања. Благодарам.